Проектот 100 типски куќи е уште еден од низата на почнати, а незавршени проекти во работењето на оваа локална власт, рекоа денес на прес од СДСМ Штип. Уште еден во низата закочени проекти и ново неисполнето ветување на Јорданов. Проектот 100 типски куќи, со кој требаше да се обезбеди достоинствено домување за ромските семејства, раселени поради изградбата на булеварот Партизанска, сѐ уште тапка во место. Најавуван и искористен за пиар настани, овој проект сега е уште едно сведоштво за неуспешното менаџирање и непромислено планирање од страна на градоначалникот Јорданов. Иако поминаа години од првичната најава, реализацијата речиси и да не мрднала од мртва точка. Градоначалникот Јорданов до денес нема ниту еден успешно завршен проект од темел до крај. Од кабинетот на градоначалникот Јорданов во врска со ставот на СДСМ одговорија. Изградбата на типски куќи во штипската населба Света Недела е проект кој е во завршна фаза, фаза на реализација, и за многу краток период ќе бидат целосно подготвени за вселување. Во прилог на ова ви доставуваме слики од веќе поставени објекти и воедно апелираме до СДС да прекинат да манипулираат со штипската јавност, стои во соопштението од кабинетот на градоначалникот.